Pozdrav počitovani gledači na Televizija 3, emitujeme vesti. Na početok od informaciji od našiot region. Nov sneg go zapati našiot region, kako i poveđe delovi od našava zemlja. Timat informacija, isto taka jedna tonska izjava na rekovoditel od na Makedonija pad Bodebar Dejar Limanovski. Градоначалник од Надевар Хеко Рандука покрај другото во презентирањето на бројните проекти кои ги реализира Општина Девар нагласи дека два се главни приоритетни проекти за ова година – водоснабдувањето и депонијата. Од страна на Заводот за јавно здравје во Девар, единица во Девар, информира дека минатата година имаше повеќе заразни болести. Да ги проследиме овие вести, но исто така ќе проследите и други вести од нашиот регион. Нашава земја, а со тоа и нашиот регион, ја зафатија нови снежни врнежи. Во општините Дебар, Центар, Жупа и Маврово Ростуше, во пониските места, снежната дебелина е незначителна, додека во планинските населби таа изнесува над 15 сантиметри. Патните правци Дебар Маврово, Дебар Струга и Дебар Центар Жупа и покрај снежните врнежи не создадува проблеми во сообраќајот. Екипите на Македонија пат целосно се ангажирани во одржувањето на регионалните патишта. Предпријатие Македонија пат, секција Девар. Нашите екипи се 24 часовно во приправност и будно ги следат сите состојби на сите патни правци. Така да во вчерашниот ден, откако имаше врнежи од снег, сите екипи беа излезени на терен и сите патни правци кои што се во наша надлежност беа навремено исчистени и опесочени. Во текот на денешниот ден ќе поминеме останато ние уште патниот правец према Лазаро Поле, кој што веќе нашите екипи се тргнати на пат, и така да до Пладне и тој патен правец ќе биде оспособен. Инаку сите патни правци се исчистени и безбедни за сообраќај. Меѓутоа и покрај тоа, на сите учесници во сообраќајот им се препорачува да ја усогласат брзината според условите на патот. Количините со кои што ние располагаме со абразивен материјал се сосема доволни да ја покриеме целата зимска сезона. Со оглед на тоа што временските прилики се уште добри, и меѓутоа и покрај тоа ние сме доволно снабдени и количините кои што ги имаме се сосема доволни за целата зимска сезона. Според раководството на Македонија пат во Девар, без разлика дали ќе има врнежи или не, екипите на Македонија пат се на терен. Што се однесува до одржувањето на локалните патишта, тоа е во надлежност на општините. Сите три општини од нашиот регион имаат ангажирано локални фирми за одржување на локалните патни правци и улиците за зимскиот период. Главни два проекти на локалната самоуправа во Девар во текот на оваа година се решавањето на водоснабдувањето на градот, како и проблемот со градската депонија. Ова го изјави на средбата со новинарите градоначалникот на Девар Хеко Рандука. Тој рече дека ќе се реализираат и други бројни проекти, но приоритет ќе имаат овие два проекти. Според него станува збор за мощни значајни проекти кои не чекаат одложување, бидејќи се многу битни за животот на деварчани. Дука на средбата со новинарите истакна дека веќе има конкретни решенија како за надминувањето на проблемот со водоснабдувањето во Девар, така и со дефинитивното решавање на проблемот со депонијата. Инаку во текот на оваа година, Општина Девар најави реализација на повеќе проекти во сферата на инфраструктурата, како во градот, така и во селата. Општина Ростуше ја посетија представници на Стопанската комора од турскиот град Измит. Заедно со нив беа и представници на Сдруженијето на иселениците на овој град, каде што живеат голем број на иселеници од реканскиот регион. На средбата што тие ја има со градоначалникот Медат Куртовски, беше искажан интерес преку Стопанската комора на Измит, бизнисмени од Турција по потекло од река да инвестираат во Општина Маврово Ростуше во сферата на туризмот и лесната индустрија. На оваа средба, исто така, локалната власт на Општина Маврово Ростуше искажа задоволство од средбите со Сдруженијата на иселениците во Турција. На оваа средба е договорено да продолжат контактите со сите Сдруженија на иселеници од нашава земја во Турција, а посебно со Сдруженијата на иселениците од реканскиот регион. Минатата година во Општините Девар и Центар Жупа се регистрирани неколку заразни заболувања, меѓу кои и хеморалгичната треска. Ова за Телевизија 3 го изјави раководителот на единицата на Заводот за јавно здравје во Девар, епидемиологот Ментор Мела. Мела рече дека покрај оваа болест минатата година во двете општини имаше појава на морбили,
пошто беа регистрирани над 50 случаи. Поради тоа беше прогласена и епидемија на морбили. За среќа сите пациенти заболени од морбили се излекуваа без проблем. Од другите заразни болести беа регистрирани хепатит С, салмонела, туберкулоза, како и други заразни болести. Кај дел од заразните заболувања, очигледно дека влијание има и нехлорираната вода кај селските населби. И покрај редовните укажувања на надлежните институции, сепак водата во селските населби не се хлорира. 2019 година е година на добивање на концесијата на Дебарското езеро од страна на спортското риболовно друштво Трофта. Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство ја додели концесијата на ова дебарско здружение, бидејќи се определи концесија само за спортски риболов и рекреација. Председател на здружението Трофта Дритан Боцку информираше дека здружението во целост ќе ја почитува спогодбата и договорот со министерството. Инаку барањето на Трофта за добивање на концесија само за спортски риболов беше поддржано и од општина Дебар, бидејќи се оценува дека претходниот концесионер видно го оштети фондот на рибите во езерото со незаконско ловење. Почитувани гледачи, беа тоа вестите од нашиот регион. Сега информација од нашава земја. Проширувањето на Европската унија и отварањето на преговори за членство на Северна Македонија беше една од темите на состанокот на Хрватската влада и Европската комисија. Дописникот на МИА од Загреб јавил дека пресконференцијата по состанокот председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лејен изјавила дека за унијата е многу значајна соработката со Западен Балкан. А со тоа очекува и позитивни придвижувања во насока на отворањето преговори со Северна Македонија и Албанија. Мораме да најдеме начин паралелно да се одвиваат преговорите со Северна Македонија и Албанија и внатрешните реформи во Европската Унија. Набарсо ќе биде објавен новиот предлог за методологијата на преговори за членството во Европската Унија, изјави фон дер Лејен. Здружението на новинарите на Македонија најостро ги осудува заканите и навратите упатени кон новинарката и заменик уредничката на АЕН-ОН Мери Јордановска. Според пораките кои ги објави Јордановска, законувачот со погарни зборови ја навредувал, притоа законувајќи се дека ќе ја искреира на некролог. Ги повикуваме Министерството за внатрешни работи и основното јавно обвинителство итно да отворат истрага и да ги преземат сите можни мерки за брзо санкционирање на законувачот. Случајот е веќе пријавен во секторот за компјутерски криминал и дигитална форензика при Министерството за внатрешни работи. Оттаму ги повикуваме институциите брзо да реагираат за овој случај со цел да се превенираат и слични закани во периодот кој следува. Се наведува во сообщението од ЗНМ. Здружението на новинарите на Македонија неодамна предупреди дека во пресред на изборите заканите кон новинарите и медиумските работници има тенденција да зачестуваат. Оттаму подсетуваат дека заканите кон новинарите и медиумските работници представуваат кривично дело и обид за цензура во медиумите. Од ЗНМ апелираат до политичките партии најостро да ги осудат заканите во пресред на изборите, да демонстрираат коректен јавен однос кон новинарите и да укажат на своите членови дека нападите и заканите кон новинарите представуваат кривични дела и за истите се одговара. Подпредседателот на Единствената македонска партија, Македонска алијанса за европска интеграција, Едмонд Османи, е назначен за администратор на административната единица Требиште, област Голобрдо. Наименуван е со решение на градоначалникот на општина Булчиза, Левтер Ала, а во согласност со владата во Тирана. Административната единица Требиште всушност е некогашна општина Требиште, што беше укината со законот за територијална поделба, опфаќа 6 села кои сега подпаѓаат под општина Булчиза. Ова е одговорна функција, бидејќи сите надлежности околу функционирањето на административната единица се на администраторот. Просторно сме во објектот на поранешната општина, сите простори се функционални и се сместени службите за социјална помош, урбанизам, како и други служби, вели Османи. Ги проследивте вестите на телевизија 3. Догледање до нашите наредни информативни изданија на емисијата Вести. Пријатно!